ako mrakobesnite državni koronovani glavi, кој прават о расписката дипломатија да курвува со судбината на човештвото, тогаш замислете колку е мачно да се расправаме со оние кои мрзеливо со месеци го одложуваат познатиот процес, само и само да попречат на нашето свештено дело, на кое најмногу душа му дадоа затворените великани. Атанас Раздолов е роден во 1872 година во Берово. Во пазувите на бунтовна и непокорна Малешевија, од каде што изникнаа многу македонски синови, револуционери и бунтовници, просветители и поети, фантазери и заљубеници во сонцевината и правдината, сонувачи на иднината и убавината. Раздолов се роди и живееше во едно време на Дедуилјо Малешевски војводата, Никола Петров Русински, Димитар Беровски. Завршува учителска школа во Ќустендил, Бугарија, и потоа како учител работи низ повеќе места во Бугарија. Љубовта кон татковината и својот народ, а и мајкија за себе судбината на Откорнатикот, повеќе пати ја префрлал бугарско-турската граница и доаѓал во своето родно место. Уште како млад, се вклучува во социјалистичкото движење, проявувајќи се како приврзаник на анархосоцијалистички идеи, а подоцна станува член и на Македонската социјалистичка организација во Бугарија. Сиот живот на Раздолов поминува во беда и сиромаштија, постојано бил прогонуван и осудуван, понижуван и оневозможуван. Македонската социјалистичка група формирана е во 1895 година во Софија и нејзини први членови се Васил Главинов, Атанас Раздолов, Антон Шулев, Гиго Дрндаров, Велко Марков, Стојан Русев и други. Во групата на македонските социјалисти Раздолов развива мощна плодна активност. Заедно со Шулев и Дрндаров се наоѓа во делегација на македонската социјалистичка група која што со властите во Софија бара да им се дозволи на македонските емигранти социјалисти да го прослават 1. мај. Властите не им дозволиле јавно да манифестираат во чест на меѓународниот празник на работниците, а Раздолов со своите другари на властите им рекле: «Ние, македонските социјалисти револуционери, и покрај сето ова, ќе манифестираме така како што сметаме дека е целосообразно». Македонските револуционери-социјалисти на 1. мај 1896 година јавно манифестираат низ Софија, изразувајќи ја својата национална солидарност со сите оние кои тогаш страдаа. Групата манифестанти носи знаме на кое од едната страна пишува: «Ослободувањето на Македонија е дело на македонците», а на другата – «Македонија на македонците». Бугарската официјална власт во македонските револуционери-социјалисти гледа опасност, па затоа уште во 1895 година презема мерки да ја растури групата. При крајот на август истата година започнува интернирањето на низините членови. Раздолов е интерниран од полицијата во Лом. Животот на чесните македонски револуционери и вистински патриоти во Бугарија е мощно тежок. Сите оние што не му служеа на бугарскиот двор, сите оние кои не ја замислуваа Македонија онака како што ја замислуваа нивните предходници, Источна Румелија, која младото кнежество Бугарија ја анекстира, сите тие само можеле да искуствуваат горчливата емигрантска судбина, зашто беа тугинци во Бугарија. Меѓу нив е и Атанас Раздолов, македонски новинар, публицист и поет, раскажувач и трибун, поборник за единството меѓу редовите на Македонската револуционерна организација, соработник на Гоце Делчев и човекот кој постојано беше дебнет од бугарската полициска власт. А тој бил прекален револуционер кој можел да ги поднесува сите жртви што ги бара револуционерното дело на неговиот народ. За определбата на тогашниот револуционер Раздолов пишува: «За да живееш во една потоната во крв и солзи земја,
која се наоѓа меѓу чеканот тиранијата и наковалната револуцијата, треба без друго да бидеш или револуционер заштитник на робот, или предател, содружник на тираните. Цврстата револуционерна определеност кон делото на македонското движење и јавното истапување во заштита на македонските интереси ќе доведат Раздолов да се најде на 1. јули 1901 година пред озогласениот 5. Софиски полициски учесток, а потоа и да биде уапсен. Причините за неговото апсење, судскиот процес и пресудата, го мотивираат да ја напише брошурата со политичка содржина «Револуционер или предател». Повод за апсењето на Атанас Раздолов било неговото отворено писмо до председателот на Врховниот Македонско-Одрински комитет во Софија, во кое навредува и напаѓа. Бугарските власти го одолжуваат судскиот процес на групата револуционери со цел сами да си ги сокријат своите нечисти и нечесни траги. А Раздолов за тоа во своето отворено писмо вели: Ако мраковесните државни коронувани глави прават оросписката дипломатија да курвува со судбината на човештвото и мрачно и мачно да се режат раце, тогаш каква смисла има да се расправаме со оние кои мрзеливо со месеци го задолжуваат и го одолжуваат нашето свештено дело, на кое најмногу дух му дадоа затворените великани. Заради ваквите своји искажувања, Раздолов тогаш ја даде на судење во Софискиот окружен суд. Поетот од Берово тогаш има 29 години, беше оженет и има малолетно дете. Но ниту ова судење и апсење не можеле да ги скршат револуционерните идеали и чувства на Раздолов. Тој потоа продолжува да работи за Македонската револуционерна организација. Раздолов е истомислен и близок соработник на Гоце Делчев. За него тој пишува: Неговата интелигенција, решеност и скромност го прават бесценен борец во редовите на борците. Тој е од првите организатори на внатрешната организација и достојно ја представува на секаде до денес. Гоце Делчев се интересирал и високо ја ценел литературата на Атанас Раздолов. Сочувани се неколку негови писма во кои тој зборува за него. За местото, значењето и улогата што литературата и книгата имаат во животот и борбата на еден народ, за посречна и слободна иднина. За иднината, за која што и со дело и со збор, Атанас Раздолов несебично и пожартувано се втемелува во идеалите на својот народ. Пролетта 1931 година го донесува трагичниот крај на револуционерот и поет, новинар и публицист, хуманист и сонцелюбив син на својот народ Атанас Раздолов. Пред да го изврши чинот на самоубиството, во своето предсмртно писмо, меѓу другото, ќе забележи: Јас го напуштам лажливиот свет на солзи и смев.
ti znаеш, мојот Бог е оној на Христо Ботев. Духовни идоли ми беа Виктор Иго, Бакунин и Васа Пелагич. А најблиску до срцето од нашите македонски револуционери ми беа Гоце Делчев, Јане Сандански, Мерджанов, Попето и други. Раздолов е автор на 30-тина книшки, поезија, проза и публицистика, објавувани помеѓу 1895-та и 1914-та година. Ќе споменеме некој од нив. Баба Ѓурѓа и проза во стихови, Обраќање кон свирепа гнила и заблудена Турција, Долу султанот да живее Македонија, Слобода или смрт, Злото во Турција, Спомени и воздишки за Трајко Китанчев, Во памета на дедо Илјо Војвода, предмаченичкиот лик на злосречната Македонија, револуционер или предавник, генерал Цончев или поручник Серафов, бунтовни песни на револуционерот емигрант, Златово македонското дело, Стојан Војвода и други. Со свои прилози, соработувал и во периодичните македонски гласила во Бугарија, најчесто под псевдонимот Атанас Смерчо. Новинарско-публицистичката, поетска и прозна активна на Атанас Раздолов и даваат силна и дафновена подршка на борбата на македонскиот народ за ослободување од турското робство, со што го свртува врз себе вниманието и на водечките личности на револуционерната организација, во прв ред на Гоце Делчев, кој ќе се погрижи да го приопшти поблизу до организацијата даровитиот и слободумен Малешевец. Првото име на востанатата Македонија, Делчев го ангажира Раздолов да печати брошури со револуционерна содржина, да пишува песни со воинствени убоити зборови, песни што прилегаат на куршуми и бомби. За љубовта и соработката, почита кон личности и делото на Делчев, во својата книга «Генерал Цончев или поручник Серафов» Раздолов пишува. Гоце Делчев пред моите очи минува за вистински сон на Македонија. Неговата интелигентност, решителност и скромност го чинат непроценлив борец во редовите на борците. Тој е од првите организатори на внатрешната организација и достојно ја представува насекаде до денес. Тој е не само терорист на зборот, но повеќе од сите може и сам да изврши терор. А тоа е најдоброто качество на еден револуционер. Делчев знае дека вилиците на еден режим се кршат само преку револуционерен терор, преку секаков вид оружје. Ете зошто тој е роден да живее во царството на идеалите. Отаде родопите и Рила и Осогово, а не тука во хаосот на подлостите. Непосредно по смртта на Делчев, на 4. мај 1903-та во селото Баница, покрај Сер, Атанас Раздолов ќе напише својата песна на револуционерот организатор Гоце Делчев, македонскиот Левски, што ја објавува во својата стихозбирка «Бунтовни песни на револуционерот емигрант». Восхитот и љубовта на поетот кон Делчев прераснуваат и ја израснуваат восхита и љубовта на народот кон својот велик син. Но
Но зошто ли да жалиме? Борецот по дух не умира, по него друг доаѓа, бунт за слобода не сопира. Секој стих и секоја строфа на Раздолов импонира по својата исклучива свртеност кон револуционерната и национална тема. Тој е револуционер кому поезијата му представува оружје во борбата против поробувачите. Неговата свест представува високо кренато и развиорено знаме на својот народ и на својата татковина, Македонија. Оттука, поетскиот збор на Раздолов мотивира и инспирира, повикува и поттикнува, предупредува и разјаснува. Напред борци преку Рила, татковината да ја браниме, таму да се покаже сила, тука не треба да клескаме. Раздолов има јасен став за карактерот на македонската револуција и тоа во своите стихови го кажува отворено и смело. Во песната «Началото на крвавиот час» повикува на крвава пресметка со поробувачот и уште во почетокот поетски објаснува каква ќе биде конечната пресметка. Таа денес сака жртви безбројни, сака борци смели, сака крв, в борби буини, славни свештени, честит е оној што ќе умре прв. Така, за поетот, револуцијата е ураганска сила која ќе го разурне стариот и гнил и ќе изгради нов, почовечен и поубав свет. Револуционерните промени за Раздолов се незамисливи без жртви и крв. На македонскиот воин тој му се обраќа. Удар со удар, без страв пресретнувај, уривај, кини, троши окови, низ крв со крв напредувај, стари вери смени со нови. Раздолов станува против царството, крваво, грешно, царство на подлост, разврат и соузи, како што стои во мотото на неговата песна во проза, друг излез нема. Интересно е да се одбележи дека тој со оваа поетска творба во проза се јавува и прв како македонец, кој поетски се изразува и во проза. Својот народ, поетот го гледа распарчен и подложен на тиранство, но во него тлее огромната сила која може да ги раскине ропските синџери и да ги протера црвените тирани. Тираните на Боспорот, поетот ги гледа како добри пливачи во морето од крв и не ја крие и желбата еден ден од ударот на народната сила да бидат одстранети од земјата. Раздолов револуцијата е наречува свирепа, но величенствена. Единствена мајка на слободата и чума на тираните. Револуцијата е онаа сила која ќе ја скова гилотината за деспотските глави на тираните. Бунтот на поетот е најчувствителното средство за придобивање слобода, правда и рамноправност. И на крајот од песната во проза, друг излез нема, Раздолов пророчки ќе ја каже предстојната крвава борба на нашиот народ. Патот кон храмот на слободата е преку море од човечка крв, преку океани од мајчини солзи. Друг излез нема, немало и нема да има. А вечно било и ќе биде, преку облачното кон јасното, по распетието воскресени. За Раздолов, револуцијата е единствениот начин за извојување слобода за нашиот народ. Та единственото средство за уривање на тиранството. Како резултат на борбата на народот, тој визионерски ги согледува неминовните обштествени промени. Очекувајќи од револуционерните настојувања да се дојде до обштествените промени, тој пее. Додека не настане царство социјално, царство на правосудие, љубов и ред, секогаш ќе биде нечисто и кално и животот нема да биде пролеп. Во својата слободна татковина, Атанас Раздолов замислувал слобода за сите народности кои живеат во неа. Со тоа, тој се доближува на оние социјалисти кои учеа дека секој народ треба да се доведе слободно да се самоопределува.
Во својата книга «Иднината на Балканскиот полуостров» пишува: «Сите патишта водат кон автономија на Македонија, кон триумф на девизата Македонија на македонците, тоест секој да има еднакви права на граѓанин и да живее слободен живот таков, каков што се родил, а не србинот да го прават насила србин, гркот грк, бугаринот бугарин, а влавот влав». Хуманоста на Раздолов е присутна како во неговите стихови, исто така и во неговите мисли искажани во книжките со политичка содржина. Робот е силен, јас во него верувам. Тој кога ќе се дигне се трепери, само на него јас се надевам да ги уништи злите варвари. Раздолов цврсто верува во силата на народот и затоа сака револуцијата да биде прифатена од широките народни слоеви за да може таа целосно да успее. Во своето обемно новинарско публицистичко и поетско раскажувачко дело, во кое зборува исклучиво за прашање од национален интерес, тој трајно го задолжи својот народ. И го запиша своето име со крупни и светли букви во историјата и традицијата на самобитноста и непокорот на македонскиот народ.